има пробиотски соеви, типови, подтипови со одвете на лактобацилус ревитери, кои што се оптимизирани за да помогнат во и да го зголемат процентот на ефикасност на антибиотската терапија. Што значи тоа по-конкретно? Дискутираме за типови кои што имаат соодветна анатомија која што се поврзува со хеликобактерот по принцип на клуч брава. Значи се формираат коагрегати помеѓу соодветниот тип на лактобациус, специјалниот тип, ќе го наречам вака, поедноставно за емисијава на лактобациус ревитери и хеликобактерот. И на тој начин се прават коагрегати кои што понатака преку фецесот ние ги изфрламе од организмот. Значи, ние на овој начин механички, многу едноставно, не за било кој да разбере, ја намалуваме концентрацијата на нивото на хеликобактер. Покрај тоа што хемиски ги убиваме со антибиотици, да, и механички ја намалуваме со помош на овие специјални пробиотици концентрацијата на хеликобактер. И успеала медицината да го зголеми овој процент од 65 на 80 и повеќе 85% ефикасно, што е многу важно за да едноставно не се повтори понатаму, не се повтори инфекцијата. Така, она што го споменавте. Многу голем број од луѓето што се мачат со оваа бактерија, едноставно се во ситуација да пробаат со една. Ќе добијате една терапија со антибиотици. Нема да успее. Ќе направат уште една. Ќе ги сменат на антибиотиците. Па уште еднаш. Значи, ние го трошиме организмот сериозно, предизвикуваме сериозни штетни дејства со цел да го излечиме хеликобактерот. Заради тоа се овие нови пристапи во терапијата корисни, ја оптимизираат терапијата, ги намалуваат незаканите ефекти на антибиотиците, а од друга страна на реален физички начин намалуваат се борат против она што треба да се борат преку причинител. Така.